Растот на индустријското производство во февруари од 15,2%, го потврдува раздвижувањето на индустријата, намалувањето на невработеноста за 1,6% и покрај политичката криза во државата, се показатели дека економијата се движи во нагорна насока. Доколку и во наредните месеци продолжи растот како во првите два од годинава, може да се очекува Македонија да оствари поголем економски раст од предходно проектираниот за 2016 година. И покрај тоа што државата е во под притисок на политичката криза, сепак добро поставените економски политики, преземените мерки од страна на владата, реформите што беа направени, натамошните мерки кои што и тековно се одвиваат, допринесуваат да имаме одличен раст на економијата. За споредба, во Куманово во 2006 година бројот на невработени изнесувал 30.500 лица. Статистиката покажува дека сегашната состојба е 19.500, односно за 11.000 лица помалку невработени од предходно. Според Груевски, политичката гарнитура на владеачката партија и натаму ќе продолжи да спроведува чекори, мерки и реформи кои позитивно ќе влијаат на бизнис климата и отварање нови компании, а со тоа и нови вработувања.